Граѓаните на Кочани уште еднаш ја покажаа хуманоста на дело. На хуманитарниот концерт со наслов „По патеките на Тоше“, што се одржа во спортската сала во Кочани, се собраа во голем број со една единствена цел: да му помогнат на Методи Митев, на кој му се потребни финансиски средства да замине на операција во Кина. Митев се заблагодари на сите кои придонесоа за организирање на концертот, за негова помош и поддршка. Голема благодарност до организаторот Тоше Илиев, што ми помогна на овој концерт да биде добар. Голема благодарност до младинската група Авангарда, до младинската група Единство. Благодарност до спонзорите што ми помогнаа за да може да се одржи овој концерт и до сите музички групи и до вашата телевизија. Благодарност до сите хумани луѓе што присуствуваа на забавата и што ги купија другите картите. Организаторот Тоше Илиев, кој ја продолжи хуманата мисија на Тоше Проески, се заблагодари пред се на граѓаните на Кочани, кои што уште еднаш ја потврдија хуманоста и несебично даруваа за Митев, но се заблагодари и на неговите родители, кои што секоја година го поддржуваат во организацијата. Би сакал да кажам дека уште еднаш оваа голема сала се преполни, а секоја чест на моите сограѓани, уште еднаш ја покажаа хуманоста, а подадоа рака на уште еден наш сограѓанин. На концертот настапија локални кочански групи и пејачи, а бидејќи и самиот концерт се одржа на денот кога е роден Тоше Проески, публиката во негова чест го направи ѕвезденото небо, па атмосферата во салата беше неповторлива. Јас ја поддржувам оваа иницијатива, веќе трета година сме овде на овој хуманитарен концерт. Секако добро е да се помогне, да се соберат средства, да се спаси живот. А најмалку што може да допринесеме е со нашето учество, па се надевам дека ова ќе остане како традиција и ќе го правиме уште многу, многу години. Ова е четврта година по ред на одржување на концертот. Претходните три беа организирани исто така за наши сограѓани на кои им беше неопходна помош.